Истражувачкото новинарство е секогаш поврзано со моќта, парите, бизнисот, политиката или сите овие испреплетени заедно. Истражувачкото новинарство не е копи-пейст, не е настан, не е препишан Facebook статус или изјава од некој политичар. Да се работи истражувачко новинарство е способност и бара многу труд, време и пари. Тоа е уметност да се диагностицираат сите легални активности во овие полиња и да им се представат на граѓаните, а потоа очекувањата се дека институциите ќе ги земат работите во свои раце. Нашето е да го диагностицираме проблемот, аргументирано со факти и со докази, а на институциите да го решат за граѓаните да имаат доверба во демократијата. Ако едно од овие три работи не достига, тогаш нашата работа како истражувачки новинари е залудна.